Почитувани медиуми, ви благодарам за вниманието. Ислам Абази го спаси Филипче откако Вилма Русковска и Елизабета Јосифовска од Специјалното јавно обвинителство со години го чуваа предметот во фиока. Аргатот на Заев, Филипче и Ахмети, Ислам Абази, шефот на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, го затвори предметот за градењето на 19-те модуларни болници во време на ковид кризата, од кои во една се запалија 14 наши сограѓани. Од 10 септември 2021 година, од кога е оформен предметот, до ден денешен, 20 август 2026 година, точно 5 години подоцна, ОJГОК, предводено од Абази, вели дека не постои основано сомнение за злоупотреба на службената положба и овластувањата при јавните набавки. Да потсетиме, за да бидат поставени модуларните болници, односно пред да се случи пожарот во модуларната болница, каде што живи горат 14 наши сограѓани, Филипче и Зоран Заев, наместо да ги подобрат стандардите на болниците, тогашното Министерство за транспорт и врски, по предлог на владата, го менува законот за градење по итна постапка, со цел овој тип на објекти да ги преместат во урбана опрема, за чие поставување и одобрение ќе издава Министерството за здравство или поточно тогашниот министер Венко Филипче. Што значи, Филипче е директно одговорен за поставување на модуларните болници и секако за сѐ што се случило по тоа. Дополнително, Филипче не потпишал и минимум технички спецификации, ниту пак направил елаборат за електрична енергија. Со тоа, Филипче е директниот виновник за пожарот во Тетовската модуларна болница на 8 септември 2021 година. Исто така, да не заборавиме и дека објектот во Тетово бил поставен директно над резервоар на бензинска станица. Почитувани граѓани, овој предмет го воделе прво Вилма Русковска, за потоа да оди во фиоките на обвинителката од Специјалното јавно обвинителство, Елизабета Јосифовска, и таму да фаќа прашина по фиоките, за на крај да оди кај трета обвинителка, која вели дека не постои основано сомнение за сторен криминал. Затоа и денес токму Филипче не даде коментар за одлуката на ОJГОК за затворање на предметот, која тој веќе однапред ја знаел, бидејќи бил самиот известен. На само некој месец од заминување од функцијата шеф на ОJГОК, аргатот Ислам Абази си ја одработува својата задача и ги заштитува своите шефови. За крај, тоа што денес е затворена истрагата, не мора да значи дека утре нема да излезат нови докази и повторно да се отвори истата постапка. Ви благодарам.